срцево. Јас ќе почнам со едно искрено признание, а тоа е дека никогаш не мислев дека ќе напишам книга. Всушност, никогаш не мислев дека можам да напишам книга. Ама исто така никогаш не мислев дека ќе основам компанија на 22 години, ниту дека ќе ја продадам. Никогаш не мислев дека ќе станам министерка. А сепак се случи сето тоа. И јас денес еве ме тука, стојам пред вас со книга во рака. Книга која да ги препознаам можностите и да ги прифаќам храбро предизвиците со решителност и пасија. Дури кога звуча лудо, дури кога не знаев каде ќе ме однесат, дури кога другите се сомневаа, дури кога немав искуство. Книгата има инаку пет дела. Почнала со детството, со добро познатата изрека на мајка ми: „Логика нема логика“, која и ден денес ја носам во себе. А со татко ми, кој ме учеше дека животот треба да има игра, и со нив двајцата заедно, кои ме научија дека љубовта и очекувањата не се спротивности. За Стефан, мојот најголем шеф, најголем мал шеф и најголем учител, ќе прочитате дека конкуренцијата не не ослабнува, туку не дисциплинира. Ако сте лидер, ќе прочитате дека лидерството не е само во високите стандарди што ги поставуваме, туку и во просторот кој го оставаме на другите да дишат. И дека микроменаџментот, иако доаѓа од најдобра намера и стремеж за перфекција, понекогаш го гуши тоа што сакаме да го изградиме. На сестра ми, мојот тивок баланс, мојата емоционална сидро, мојата поддршка, а за човекот кој ме знае со сите слабости и сепак гледа пример во мене. А што ќе добиете од оваа книга, зависи кој сте. Ако сте претприемач, ќе прочитате дека идејата е најевтиниот дел од бизнисот.